Добро вечер, драги мои. Еве уште една дождлива среда на која и се ближи крајот. А како и секогаш, Urban Life е тука за да ве расположи со нови и интересни содржини. Следниот прилог е за двајца успешни матуранти. Едниот од нив е првенец на генерација, а другиот е најпопуларниот матурант. Погледнете за кого се работи. Здраво до сите гледачи на канал Визија, вие ја следите емисијата Urban Life. Јас сум Теди и денес со Ангела наидовме на двајца матуранти кои што си имаат своја посебна приказна. Тука се работи за две личности кои што се најдобри, тоест најпопуларни во својата генерација, па ајде да видиме за кого станува збор. Здраво и од мене. Оваа година, после пауза од неколку години, повторно се избира првенец на генерација во гимназијата Мирчаци. До мене се наоѓа девојката која што е избрана за првенец на генерација и сега ќе ја прашам неколку прашања. Здраво до Елена. Здраво. А кажи ми, кои беа условите кои што требаше да ги исполнуваат учениците за да конкурираат на овој конкурс? Најпрво требаше да се има освоено место на регионален или државен надпревар, да се има освоено благодарници и пофалници за учество на некои надпревари и да се има раководна улога во рамките на класот или младинската заедница. Дали влијаеше тука и успехот? Да, секако. Требаше да се достават свидетелства од сите години, од средното образование. А кажи ми, што ти и понуди на жири комисијата за да бидеш избрана за првенец на генерација? Јас и понудив диплома за освоено прво место на државниот надпревар по германски јазик, како и диплома за учество на светска олимпијада по германски јазик која се одржа во Хамбург, Германија. Учеството си го обезбедив со освоеното прво место на државниот надпревар. Кажи ми, како тоа влијаеше на тебе, значи ова што беше избрана за првенец на генерација, сепак тоа не е мала титула? Па, бев изненадена, но ми беше многу мило што ете вложениот труд во текот на средното образование ми се исплатеше. А дали освен пофалницата и освен името на титулата која што ја носиш, дали добивте уште некоја награда? Добив парична награда, статуетка и диплома за првенец на генерација. А и кажи ми уште, кои се твоите планови за иднина, каде планираш да се запишеш, дали веќе имаш конкретни планови? Се уште немам одлучено сигурно каде би сакала да го продолжам моето образование, но секако тоа би било поврзано со, можно е, биоинженеринг или слично. Прекрасно, ти благодарам многу и во иднина ти посакуваме уште многу вакви успеси, секогаш да бидеш најдобра и да успеш во се што сакаш. Вториот мој соговорник е момчето кое што сите вие многу добро го знаете. Станува збор за Реджеп Пајдин, кој што годинава е прогласен за најпопуларниот ученик на генерацијата. Здраво! Здраво! Кажи ми, во кој училиште учиш? Па јас учам во средното општинско училиште Ѓорче Петров и завршив трета година фризерско. А како ти стана најпопуларен матурант? Па јас станав најпопуларен матурант со тоа што кога имавме, значи, сликање за завршна матура, преку таа слика беше објавена на интернет страница која што е поврзана со Facebook, и исто така преку таа страница, значи, се гласаше со лајко или колку пати е сликата прегледена. А што ти донесе тебе оваа победа? Па наградата, победата изнесуваше голем постер со моја слика со должина од 100 до 70 сантиметри. А кога го доби постерот? Постерот ми го дадеа, тоа беше изненадување. Тоа ми го дадеа на матура. Тоа ми го дадеа на матурата. Бев повикан посебно на матурата со тоа што ми го дадеа постерот и беше доста многу интересно. Пеевме, игравме и исто така беше многу интересно. На сите ни е јасно дека твојата слава се должи на твојата многу интересна фризура. Чија беше идејата за таа фризура? Па идејата се разбира дека беше моја, пошто јас сум фризер, учев за фризер, да дај Боже и да бидам фризер.
Тоа се должи до мојата креативност која што ја поседувам за време, значи за учењето, со тоа што едноставно имам доста креативност во мене. А дали сам си ја направи фризурата или можеби некој ти помогна? А не, исто така и брат ми заврши трета година фризерско, башка и курсој што има завршено и значи тој ми ја правеше фризурата. А кои се твоите планови за иднина? Дали можеби планираш да отвори своја фризерско студио? Па моите планови за воиднина се со тоа што ќе овозможам голем успех за мојата професија да станам фризер. Со тоа што ќе си отворам еден фризерски салон и ќе можам да уживам во него. Оти то најповеќе ја сакам таа работа и мислам дека ќе биде доста интересно. Ние ти посакуваме многу успех. Сигурни сме дека со тој авангарден изглед кој што го презентираш ќе имаш многу успех. И се надеваме дека ќе имаме шанса да те посетиме. Теди? Ги слушнавме приказните на Елена и Реджеп и им посакуваме многу успех и среќа во нивниот живот понатаму, независно каде и ќе се одлучат да продолжат. Искрени честитки до сите матуранти од нашата екипа и за крај понатаму останете со програмата на Канал Визија и Урбан Лайф. Еве една нова и интересна рубрика, наречена е Занимливости, а сметам дека името кажува се, затоа погледнете. Кажете им збогом на глувчето и тастатурата. Lip Motion е новиот револуционерен изум кој ќе го смени начинот на кој што го управуваме компјутерот. Попрецизен е од глувчето, посигурен од тастатурата и почувствителен од екранот на допир. За прв пат ќе можеме да го контролираме компјутерот во три димензии, со природните движења на рацете. Превртена куќа во Австрија. Австрийците ги ангажираа полските архитекти Ирек Гловацки и Марек Розански, кои потрошија 8 месеци за да ја реализираат својата луда идеја, да направат превртена куќа. Резултатот сепак изгледа многу необично и ќе привлече многу туристи. Особено е интересно ако во превртената куќа се снимате со превртена камера. И за крај, уживајте во креативниот настап на неколку јапонски танчери кои танцуваат во светлечки костими. Во денешната модна рубрика погледнете кои се модните додатоци за оваа сезона пролет-лето 2012 година.
Модните додатоци за стилот секако зачините во храната. Без нив се делува некомплетно. Ке се согласите дека и наједноставната и најздодемната модна комбинација може да се претвори во излет кој заслужува воздишки и комплименти само со внимателно избрани модни додатоци. Во текот на сончевата сезона, модните додатоци стануваат поразиграни, повпечатливи и позабележителни. Во продолжение следуваат најактуелните трендови кои ќе посакате да ги вметнете во својот стил. Впечатливо враќање на обетките. Кога станува збор за накитот, неколку сезони наназад централно место го завзема масивните гердани. Со започнувањето на пролета започнува и големиот камбек на задолжителните обетки. Во златна боја со екзотични дезени, со бојни скапоцени камења, со два или три реда мониста, имате огромна слобода при изборот на стил. Дайте им шанса на вашите джамбо обетки да ја потенцирате женственоста во вашиот излет, но сепак внимавајте да не бидат претешки за вашите уши. Низа од белегзи. Наредете неколку белегзи на раката за да му дадете тежина на вашиот стил. Изгубете го стравот да мешате различни стилови и бои на белегзи. Се додека вашата облека е еднобојна или во неутрални бои, нема да погрешите ако искористите белегзи во различни силни бои. Но ако летното шаренило е присутно во вашата облека, наредете на раката белегзи во боја која доминира во вашиот аутфит. Гердани со повеќе слоеви. Тенките гердани кои оформуваат неколку слоеви на градите изгледаат многу елегантно и шик. Може да изберете неколку гердани со различни должини или еден многу долг гердан да го намотате неколку пати околу вашиот врат. Во секој случај ќе добиете вау ефект. Очила мачкини очи. Магијата на ретро стилот продолжува да освојува се повеќе обожаватели. Од стилот на 60-тите дизајнерите се префрлија на стилот на 50-тите години, а очилата тип мачкини очи се уште се исто така популарни како и минатата година. Очила со рамки во боја. Може да се каже дека ова лето за очилата за сонце важи, колку пооткачени, толку помодерни. Очилата со широки рамки во боја беа вистински хит на модните писти, па сега започнува инвазија и на улиците. Кружни очила. Очилата со заоблени кружни стакла кои подсетуваат на милениот стил на Джон Ленон се меѓу стиловите кои не заслужуваат да бидат занемарени. Кај модерните ленонки, рамките се подебели, а пластиката е во боја или со ретро цветен дизайн. Федора шапки. Федора шапките се помоден погодат во текот на летото. Тие се одлични за да ја сокриете главата од сонцето додека сте на плажа или додека се шетате низ град. Како и претходните сезони, модерни се сите стилови се додека ја зачувуваат привечната форма на Федора моделите. Впечатливи венчиња и ластици за коса. Разубавете ја вашата фризура за една секунда со поставување на впечатливо венче или ластик во силна боја. Не е важно дали имате кратка или долга коса, венчињата се одличен аксесуар за секоја прилика. Само внимавајте на големината на украсите, ако имате кратка коса, подобро е да искористите потенко венче со помал цвет. Колоритни марами. Фармерки, едноставна маечка, балетанки, штосни очила за сонце и шарена марама. Најдобрата комбинација за дневно излегување во текот на топлите денови. Колоритните марами кои делуваат свежо и младешки се модниот додаток кој не смеете да го игнорирате, па не чекајте, збогатете го вашиот плакар со неколку нови марами за нови авантури. Епа толку беше од нас за денес. Вие не заборавајте да се пријавувате доколку сакате нов взлет или ново тетоважа на Facebook страната на Urban Life или на профилот на Забавна редакција. Ние се гледаме во среда. Чао, чао!